Ево, ле, имам 500.000, ти реков, што реков, 500.000 луѓе. И тоа има, им прпа на некој начин, така да се изразам. Дека од држава, по држава си му отселено тука. Така, и тој сака, и тој што остана сака си замине. Така, има 2 милиона, нема 2 милиона. Не можеш да лажеш народ дека има 2 милиона кога нема. Што мислиш, на пример, зошто пописот не се спроведува? Затоа што иселеноста од државава сигурно не е само од македонците, има и многу албанци што се иселени. Е, па зошто, на пример, што ти поразителен факт што не сакаа да го спроведат пописот од 2002 година? Затоа што, мислам, кога ќе добиеме реални бројки, сите нивни глупости ќе паднат во вода, значи. Од аспект на логистика, ако ма кажеме, има многу ствари и елементи што ни потребни првично во државата, пред да стасаме до нивото може да правиме попис. Второ е поконтроверзната и би рекол повеќе во теорија на заговор област, но сепак е менталитет и менталитет што многу луѓе имаат, кај што едноставно, ако се проведе тој попис, толку многу драстично ќе се променат бројките од тоа што го очекуваме, тоест демографијата како е, кои се процентите на демографија во државата, но и тоа и со колку можеме ресурси и што можеме подоцна да правиме. Затоа едноставно од страв на знаење што е реалноста и каква е ситуацијата, кои што се демографски бројки, второ се ресурси кои што располагаме, не ќе да го направат.